Ale, kde sa to? Dec. Dec, te? Otvori džepom. Te? Čo džep mora? No, otvori nekoj džep. Zašto? Da li? Da ga ostavim vo nabe, brat. Vranec. Ne, brat, da nastavim, da. Evo, smo odim neke prevoza. Da. Sto cercando spia per un taglio. Qua. Opa. Vuoi? Da. Se go pronto? Non è problema. Non è problema. Не снимаш? Да, бе. И че некла? На Bike Channel. На Pornhub, на Bike Porn. А до овде се измориш, пи чу мотор. Ай се. Да те чекам на дропа, може? Nemam, ti kažav. Ama ti kažav pređe, od džepov nemam ništa, telefonu i ono. Te čekam na dropu još, ej. Pazi! Sada je otio da postazave čovjek. Da! Ce mi fai tive napre? Ia să mă mi fati nisto. Ce mi fai tive drăguț? Mi fati nešto napred, ama ne znam da li veće kamene. A, se močam vo flat pedalite. Šo je ovo, mora čovjek ići nezadovoljen. Šubo voze včera. Че запуштаје неко порано. Не? Види го, го... Лани беше на тракада? Бев. Го знаеш како беше? Лани за лани, рече. Еве, настана, застана, гле. А не е поќе исто, значи. Да, лани беше вак. Стигнав напред на нешто, зазазам и напред, после се пуштам онде. Не, добро е, има грип, има се, пази и вози некој. Ај, оди, брат. Odi, ajde da ne kotim, ne vidim ne. Bega još, je. Ajde!
Оти овде га? Вака судија ќе беше? Оти вака. Абе, не може, не дел може да работи. Тоа е. Зато не дел. Тоа е се. Е, зошто? Тери! На секцијата ќе те чекам нова. Не да слуш. На секцијата нова ќе те чекам. Ај. Пази! Про Франция, пуща ме. И тоа. Сега ово изкопано, е? Така да. Не, може да пустиш. Че скокаме, Пецо? Скокаме. Маха ти по-брзо те, бе. Само мало простора. Аха, правим ръзни. Да, да. Чекай, нека помини. Не можам да ја погодам. Оттук оди по тој направо. Ама не е тоа после. Ништо не се гледаше, не ја погодив. Ја промачив. Ова не е вратен заеден да водиш, ти како не е? Каде? Ништо не се гледа. Е, па да и друг да водиш, ништо не се гледа. Сам се дам напред. Аха. Морам да скокнам за место. Застани кај Павел да го видим на чешма. Кај Павел? Кај скоков во чешма. Преди скокта застана? Да. Ај. Ај, пичко матер ме скокна. Ајде. Зошто? Дай тројки имбус. И дай тројко, бе. Не ме вода. Профран Раво. Туррон. Скока Карпат. Ти чеш пред мене? Така. Да се опремам, да се спремам. Камерата с ним. Чекайте да ме снима. Погоди. Може? Може друга? Баци куска. Чекай. Хайде оди, хайде. Тери! Кол ти? Ей! Кол ти закочи? Не знам, ја те слушна чекам. Не бе, ти реков тери!
Не знам гумата дали ја дупнав. Не. Доста беше за днес. Гума да имаш ти. Гума да се имаш. Тубеле се го скинат. Само тоа ли останат? Не имам леко тоа на полнишо. Нема, ама лека кај скина брат вече. Дай по-малим бусам.